Денес и официјално пуштаме уште две нови улици во населеното место Петровец. Улиците со вкупна должина од 520 метри. Финансиски средства за да се изградат овие улици, општината одвои 100% од буџетот, 2 милиона и 400 илјади денари. Сакам да кажам, овие се една од најдобрите улици во населеното место Петровец, бидејќи се со ширина некаде од 5 метри, кај што дозволува просторот, а некаде се околу 3,5 до 4 метри. И целосно, значи, со поставување на канализација, со поставување на ново улично осветлување и, како што може и вие да видите, имаме, значи, поставено и нови бекатон плочки. Општина Петровец во ниеден момент не застана со градежни активности. Во моментов работиме уште во осум населени места и така ќе продолжиме во текот на целата година да градиме, да ги санираме улиците, да градиме нови улици, се во интерес, значи, на сите жители од општина Петровец, да им ги подобриме условите за живот. А и она што сме го ветиле, значи, јас како градоначалник, моите советници, дека ќе градиме, дека ќе излеземе во пресрет да ги подобриме условите. Денеска сме сведоци на она се што сме го ветиле заедно со советниците и дека го реализираме. Овој ден го чекавме долго, што би рекол народот, кој чека ќе дочека. И добивме една од најмодерните улици во општина Петровец, со бекатон, со ново улично осветлување, и ние сме премногу задоволни од нашиот градоначалник за сработеното. Посакувам многу успешна работа и понатака и само за убави работи да се гледаме.